Основното училиште Гоце Делчев од Прилеп доби сензорна соба преку проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран на фондацијата Чекор по Чекора финансирана од Европската унија. Ова е прва ваква соба во Прилеп, а 17-та во Македонија, отворена преку овој проект. Со ова училиштето станува поинклузивно, попристапно и поотворено за работа на учениците со попреченост. Ова активност ќе ни овозможи да ги поддржиме учениците со попреченост, особено оние кои што се со аутистичен спектар, дечињата кои што се со АДХД, учениците кои што имаат потреба од дополнителна поддршка да ја добијат оваа поддршка овде, наместо да треба да одат на други места и многу често и во други градови. Како донатори на оваа сензорна соба се ЮТЕК кредити, кои што велат дека ова е трета ваква соба отворена со нивна помош и го изразуваат задоволството што може да помогнат. Сметаме дека како компанија можеме да направиме многу, да вратиме на општеството и затоа сме дел од проекти кои што на некој начин барем го олеснуваат секојдневието на овие дечиња и им овозможуваат пристап кон поквалитетно образование, кое што се надеваме дека ќе им овозможи една поубава и посветла иднина. Целта на сензорната соба е да се дадат одредени услови за децата со посебни потреби, но и да се овозможи стимулативна средина за сите останати ученици кои што имаат попреченост и потреба. Во моментот имаме 4 ученици кои што се со индивидуален образовен план во нашето училиште. Во оваа просторија ќе работи нашиот специјален едукатор рехабилитатор во соработка со асистентите на учениците, каде што имаме каде што се изготвува индивидуален образовен план и каде имаме доделено асистенти и исто така во комбинација во соработка со одделенските и предметните наставници од нашето училиште. Со новиот закон за основно образование од 2019 е овозможено сите деца со попреченост да бидат вклучени во редовните основни училишта. Според одредени статистики, околу 15% од основците кај нас се со некои посебни образовни потреби, а од 2 до 3% се со попреченост, на кои што им е потребна најголема поддршка со модифицирана програма и образовен асистент. Тие наставници се индивидуална поддршка на учениците, а се вработени всушност како поддршка на наставникот. Всушност наставникот и понатаму е носител на процесот, на образовниот процес, како за сите деца, така и за децата со попреченост. Образовниот асистент има за цел да го насочува осамостојувањето на ученикот и да го поддржува неговиот развој, се во насока да може детето да направи само, а не да направи образовниот асистент за него. Во прилепските основни училишта и во градинките се стотина деца со попреченост, а има 14 образовни асистенти.